Драги дечиња, драги првачиња, на овој час по македонски јазик, заедно со мене, наставничка Зорица, ќе ги откриеме буквите З и буквата Ӡ. Големите печатни букви З и Ӡ. Па тоа е и целта на денешниот час, ученици, да ги откриеме буквите З и Ӡ, да ги препознаваме буквите З и Ӡ во напишани зборови и да се обидеме да ги напишеме правилно големите букви З и Ӡ во нашите тетратки. Најпрво да видиме од кои графички елементи се составени овие две букви. А што беа тоа графички елементи? Па тоа се линиите прави и криви, поставени хоризонтално, вертикално, косо, со помош на кои ги пишуваме буквите. Погледнете ги графичките елементи со кои што ги пишуваме речиси сите големи печатни букви и ајде да откриеме со кој од нив се пишува буквата З, а потоа и за буквата Ӡ. Ајде, разгледај и кажи со помош на кои графички елементи од овие понудени ја пишуваме буквата З. И доколку одлучи дека тоа е ова полукругче, завртено надесно, односно со две полукругчиња меѓусебно поврзани, се добива буквата З, која што се пишува одозгора надолу во насока на стрелките на часовникот. А сега да видиме од кои графички елементи ја пишуваме буквата Ӡ. Тоа се двете полукругчиња завртени налево и надесно, поврзани меѓу себе ја прават буквата Ӡ, која што исто така се пишува почнувајќи одозгора надолу, но во обратен правец од стрелките на часовникот. На што ви личи буквата Ӡ? На недовршена осмица, односно на недовршен број 8. Ајде да ги пронајдеме овие две букви во нашата азбука. Еве ја буквата З и буквата Ӡ. Доколку изброите, ќе видите дека тие се девета и 10-та буква по ред во нашата азбука од вкупно колку? Така е, 31 буква. А сега, подготви ја твојата тетратка по македонски јазик, едно остро моливче и комплетот со дрвени боички. Запри го видеото, подготви се, а потоа продолжи. Следува играта „Каде е буквата?“ Во првиот ред од твојата тетратка обиди се да запишеш една буква З, а во вториот ред една буква Ӡ со моливче. Пишувај ги буквите одозгора надолу без поткревање на моливчето. На екранот ќе видиш запишан збор во кој има буква З. Твоја задача е да препознаеш каде е буквата З, на почетокот или на крајот на зборот. Доколку буквата З е на почетокот на зборот, тогаш запиши број 1 во редот кај буквата З. А доколку буквата З е на крајот на зборот, запиши број 3 во редот кај буквата З. Пишувај по ред, еден или три, онака како што ќе ти излегуваат зборовите пред тебе. Еве ќе решиме еден пример. На пример, во зборот заболекар, каде се наоѓа буквата З во зборот заболекар? Се наоѓа на почетокот и затоа еве овде во редот кај З имаме запишано 1. Уште еден пример, зборот воз. Во овој збор буквата З се наоѓа на крај и затоа пишуваме број 3. А сега почнуваме со нашата игра. Првиот збор е зборот зима. Запиши еден или три. Вториот збор е влез. Повторно пронајди ја буквата З и запиши еден или три. А во зајдисонце, така, следува зборот зрак, зборот Париз. А сега провери дали си ја пронашол правилно местоположбата на буквата З. Доколку и ти ги напиша овие броеви редоследно 1, 3, 1, 1, 3, правилно си ја откривал буквата З во зборовите. Следува откривање на буква Ӡ во зборовите. Повторно ќе видиш запишан збор. Но сега ќе ја откриваме буквата Д на почетокот и на средината на зборот. Запиши број 1, доколку буквата Д е на почетокот на зборот, а запиши број 2, доколку буквата Д е на средината. Почнуваме. Ѕидар. Каде е буквата Д? Почетокот или на средината? Ѕвонец. А во продзирен? Продзирен. Добро. Ѕвонење. Еден или два запишуваш. И ѕуница. Размисли дали запишуваш еден или два. И доколку кај буквата Д во редот ги доби броевите 1, 1, 2, 1, 1, значи ти умееш да ја препознаваш буквата Д во запишаните зборови. А сега следува активност: слушни и запиши буква З или буква Д. Повторно запиши на почетокот на редот З и Д. На следниот ред, како што ти иде. Ќе видиш слика. Еве, овде запишуваш З, овде запишуваш Д. Ќе видиш слика, ќе го слушнеш нејзиното име, а твоја задача е да препознаеш дали името содржи буква З или буква Д. Доколку слушнеш З, напиши ја буквата З во редот кај буквата З. Доколку во зборот слушнеш Д, запиши ја буквата Д во редот кај Д. Еве вака. Така. Пишувај со молив, а доколку имаш потреба на некоја слика, запри го видеото и запиши ја буквата, па потоа продолжи. Почнуваме. Зајко. Која буква, кој глас го слушаме? З или Д? Зајко. Ѕвезда. Внимателно слушни уште еднаш. Интересен е овој збор, ученици. Ѕвезда. Роза. Роза. Поминуваме на четвртата слика. Ѕид. Ѕид. Во зборот праз. Слушај на крајот. Праз. Така. Зебра. Зебра. Зап. Зап. Ѕвонче. Во зборот ѕвонче, која буква, кој глас го изговарам, која буква треба да ја запишеш? Вазна. Вазна. Телевизор. Телевизор. И на крај, зумбул. Зумбул. Еве ги зборовите, онака како што ги изговарав по ред, сега ги гледате пред вас запишани. Зборот ѕвезда реков дека е интересен. Зошто? Затоа што содржи и буква Д и буква З. Запри го видеото, провери го твоето решение, а потоа продолжи на следната игра со новооткриените букви. И доколку слушна и запиша девет букви З во редот кај З и три букви Д, тогаш ти внимателно си ги слушал зборовите и правилно си го решил задолжението. Браво! Следува играта Парови букви. Ќе погледнеш четири слики и под нив нивното име, во кое недостасува по една буква, или З или Д. Обиди се да откриеш на кои две слики недостасува буква З, а на кои две недостасува буква Д. Почнуваме. Коза, ѕид. Ѕуница, змија. Во кои два збора недостасува буква З, а во кои два збора недостасува буква Д? Запри го видеото, размисли и формирај парови. И доколку формираше пар со коза и змија, а ѕид и ѕуница, ти си во право. Следува следната игричка со четири слики. Мраз, ѕвончица, зелка, ѕвер. Како ќе ги формираш овие два пара? З со з, ѕ со ѕ. И доколку одлучи дека мраз и зелка, а ѕвончица и ѕвер, повторно си во право. Браво! Следува нова активност. Сега ќе се обидеме да ги пронајдеме сите букви З и Ӡ во една кратка интересна приказна „Лакомиот зајко“. „Лакомиот зајко“. Еве ја приказната. Гледате дека е кратка, а дали е интересна, ќе слушнете сега. „Лакомиот зајко“. Зајко отиде во градината да се заслади со вкусна зелка. Го прескокна ѕидот и застана. Ѕирна налево и надесно, па продолжи. На земјата имаше многу зелки. Градинарот Ѕвонко заслушна некаков чуден звук. Гриц, гриц. Но ништо не виде. Тропна со ѕвончето, а Зајко, исплашен, ѕирна од морето со зелки и почна да бега. „Не бегај, Зајко! Знам дека твоите остри запчиња многу сакаат зелка.“ Очите му светнаа како ѕвездички. Лакомиот Зајко изгрицка само една зелка. Му се заблагодари на чудниот чичко Ѕвонко и си замина. А сега повторно земи ја твојата тетратка и повторно со две различни боички запиши ги буква З и буква Ӡ на почетокот во следните два реда. Исто како и претходното задолжение, еве вака. З и Ӡ. Пред тебе го гледаш текстот „Лакомиот зајко“. Видите. За секоја откриена буква З во текстот, ставаш цртичка во редот кај З. За секоја откриена, односно пронајдена буква Ӡ во текстот, ставаш цртичка кај Ӡ. Текстот е пред тебе, обиди се да ги пронајдеш сите букви З и Ӡ. Движи се по ред, почнувајќи од насловот. А потоа провери. И доколку ги откри сите букви З и Ӡ, тогаш ти имаш 21 цртичка кај буквата З и седум цртички кај буквата Ӡ. Ти правилно си ја решил задачата. И ти, драго учениче, умееш да ги препознаваш и пронаоѓаш денешните букви З и Ӡ. Така, 21 З и седум Ӡ. Уште еднаш, браво! Доколку твојот лист од денес изгледа вака, тогаш ти правилно си ги решил сите поставени задачи од овој час. А за домашна задача, во твојата тетратка напиши по два реда од големите печатни букви З и Ӡ. Два З, два реда Ӡ. Внимавај на правецот на пишување. Почнувај одозгора надоле, без подигање на моливчето, верувај ќе успееш. А потоа во две празни облачиња обиди се да ги оживееш овие две букви, употребувајќи ја твојата фантазија. Довидување, до следното видување.